Здраво, јас сум Жаре, таму е Сара и денеска во Виткаст имаме интересен гостин. Горијан Јовановски, односно креатор на апликацијата Мој воздух. Пардон, Горијан Мој воздух Јовановски. Горијан Мој воздух Јовановски, извини Жаре. Океј, ова представување? Прекрасно, се прекрасно. Тоа е важно. Да, беше Горијан Букин Јовановски едно време. Бит на тоа време помина. Сакаш да елаборираш на аудиториумот? Слободно. Значи, колку време истера во Букинг? Уф, три, кусо, скоро 4 години. 4 години. Во една така корпорација. Да, да, Букинг, голема. Светска корпорација, тоа не е шала. И беше во Амстердам, во седиште е тоа? Да. Да, значи Booking, во седиштето. Букинг е холандска фирма. Што не ни знаеш, ја мислев Америчка дека ема, холандска. А зошто не си вика Букинг? Е, ајде, Букинг. Порано се викало Букингс. Со сето на крај, да, после го има тргнато тоа. Букинзи. Букинзи, сега еден, сме дома. Да, еден да, Букинг да, е, дај, дај што да. Што се случи, мислам, стигна до стварно едно многу високо ниво. Браво и честито. Која беше позицијата крајна? Тим лид, значи на неколку тима, тима водев. Е, и сега во еден момент тоа е како да водиш фирма во фирма. Така, бидејќи колку да? Се 20 на луѓе. Да, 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 прилично големи тимови беа на крај. И тоа е, како што кажав, ете и престижно и големо и верувам дека позиција од која што можеш и полесно да напредуваш бидејќи веќе влегуваш во повисоки ешалони и поентава ми е зашо го остави сето тоа да дојдеш назад во Скопје. Уф, имаше многу прашања, мислам дека и другари имаме напнако со кој памет го правиш. Ова сите сакаат да бегаат и ти рикверти се фатал. Види, мислам дека Од една страна ми фалеше дома. Значи, јас од секогаш си бев носталгичен. Културата, начинот на живот, храната, пријателите, роднините. Значи, дел од тоа ме влечеше цело време назад. Секој пат кога знам кога ќе дојдав овде на краток одмор или на викенд, се бев среќен и не ми се враќаше назад. И си викам, добро Горијан, ако не те влечат нозете натаму, што со сила се тераш кој? А во исто време еве и со Мој воздух тргна работата, значи се проширивме во повеќе земји и решив да го искористиме моментот да се фокусирам на нешто кое што ме прави навистина среќен да го работам тоа. Така што еве после скоро 4 години Мој воздух више го има во нели Македонија, во Србија, во кои се сите земји, да? Цел Балкан. Цел Балкан, вклучително и Романија, ако го речам, да и Словенија. И Романија ја присвоивме како Балкан, така да 11 земји сме сега. Ема, ама, знаеш, искуството тука го имаш како првичното искуство, тука му е почетокот. Побрз беше растот во други земји, како оди? Полесно е бидејќи имаш ноу-хау више од еден маркет? Од една страна, да, го имаш ноу-хау овде и е полесно да се пласираш на другите пазари, но од друга страна, тие се посебни пазари со нивни цаки, нивни финти како работат. Е, на пример? На пример, не знам. За романците, што е пример по специфично романски? Романците на пример не се луѓе кои што многу им веруваат на државните институции. Мислам, не дека многу луѓе им веруваат на државните институции низ Балканот, али тука беше моментот дека кога ги искористиме тие податоци од тие мерни станици, како луѓето ќе реагира? Дали ќе речат абе благе везе нема ова, ја нема ти верувам на апликацијата? Така, пошто се државни мерни станици. Точно, каде што кај нас барем колку толку им веруваме на тие станици. Да. И тука настанува целиот проблем како да се пласираш или Балканот е комплицирано суштество. Ќе го наречам така. А од кај тргна идејата? Дали тргна од тоа да се направи бизнис или некоја општествена одговорност да речеме? Уф, или досадно ти беше? Тргна. Екшели е тоа. Екшели беше тоа. Беше зима 2014 година и сакав да научам како да правам апликација за Android. Немав никогаш кодирано. Добро. Си реков, добро, дај да направам нешто кое што може ќе има и некоја смисла, да нема да биде баш код здраво, јас сум Горијан толку. И баш барајќи ги податоците, мислам разгледав на интернет што може да има и налетав на податоците за загадувањето. Тогаш се спомнуваше загадувањето дека постои, ама не беше воопшто некоја топ тема. И од таму тргна, таму се искористи. Така да дефинитивно не беше ни бизнес, не беше ни нешто премногу социјално на почетокот, зашто беше јас се учам како да програмирам. Аха, така, лично. Лично беше да се научам кога се деси бумот, кога навистина почнам луѓето да користат, сфатив дека вау, шит, ова е многу битна тема и сега дај да се фокусираме посериозно на ова. Е, чекай се, колку е пикот онака во еден ис момент колку логирани. Во пикот година, секоја година ни расте, што му се свиѓа, година имавме 100 000.
Чека, 100.000 тоа што е? Да, уникатни... Уникатни корисници. Корисници. Уникатни девайси, да речем, ама така, да замислиме дека секој ќе има поеден девайс. Така, така, супер, супер, супер. А колку се, да речем, низ целиот Балкан такви девайси се уклучени? Па во еден исти момент толку беа, 100.000. Не, не, не во еден исти момент, вкупно колку си имаме? Вкупно над 200 и кусур илјади. Така? Да. Супер. Тоа ни беше врв од сега, па се надеваме дека ќе идеме. Нормално ќе оди, нормално ќе оди. Пошто и загадувањето оди. Абе види, мој воздух е само убиствена апликација реално. Сега јас сватив. Он се радува на загадувањето. Не. Види, повеќе луѓе го користат. Он е тој што загадува. Како спомна општествена одговорност. И со другариве зборевме, викам ако ова се намалипне загадувањето, ќе палиме гуми пред мерни станици, абе луѓе, немојте бе сигне. Со факели ќе трча. А бидејќи имаш прилет од 2014 година, така, дали имаш некоја статистика кога бил најзагаден воздухот? Да. Ако не се лажам, значи 2017-18 тогаш беше како пикот, не река си ба нешто многу подобрено. Далеко од тој факт. Така? Значи прилично сме стабилни, каде што тука беше само мал минијатурен пик, што беше стварно најзагадено. Но проблемот е што, еве, затоа сега почнавме да ги собираме и дополнителни податоци за ветар, за влажност на воздух, за дожд, за така натаму, да разбереме дали се одредени мерки кои што ние ги преземаме како луѓе за намалување на загадувањето, што допринало до намалување, или едноставно се погодило да дува ветар, па го исчистило загадување. Така, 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 така. А некој може да земе кредит for that? Онака, се случува, да. Видовте ли? Се случува, за жал, да, и баш затоа сакаме да ги имаме сите овие податоци, да може објективно да кажеме. Да, и зашто, ако на вистина било е некој чекори кој што ние сме ги преземале како луѓе, тогаш credit is where credit is due. Да. Треба да има, но... Дали е Петра Шилегов или е Ветра Шилегов? Ете така, не е што. И до каков резултат дојдовте? Ајде, good one. Дојдовме до резултат дека... годинава што гледавме дека беше намален загадувањето е баш поради ветрото. Аха, добра. Дека поради ветрото, не дека поради некои посебни моменти кои што ние ги имаме или политичарите ги имаат направено. Добра. Тука едноставно поради временските услови. Пошто оваа година знам дека, мислам, се отворија, да речеме, многу патеки за велосипеди, имаше доста акции за да се подобри, односно, квалитетот на воздухот. Меѓутоа не е до тоа. Уф, мислам, тие акции секако придонесуваат, но... Може да има улога позитивно. Да, и добро е да се менува кај народот мислењето за како тоа може да се придонеси, да се помогне за истото. Али од друга страна, мислам дека поголемите загадувачи се уште пробуваме да ги игнорираме на некој начин. Mm-hmm. И да ги... Кои се? Ставиме. Според мене, значи, еднакво, ако не и повеќе, имам индустријата и домакинствата. Така. Значи, не можам да кажам дека домакинствата не се, не играат улога во ова, иако е hard pill to swallow, што викаме дека да, навистина и самите домакинства загадуваат. Викаш но... еднакво. Како? Еднакво викаш. Еднакво, дури и повеќе, мислам дека индустријата загадува од домакинствата. Добро, ама пак знаеш домакинството тоа е голем загадувач, значи ако е колку индустрија тоа човече. Види, загревањето е, тоа е проблемот. Затоа јас не верував во тоа, но се покажува имаше инстанци каде што и самите податоци можевме да видиме дека нешто такво се случува. Така што според мене екшли многу лесно се дознае да се направи еден таков експеримент. Сите фабрики, индустријски загадувачи кои што веруваме дека има придонес, едноставно треба да стават мерна станица. 50 евра е мерна станица да закачиш, деловите се 50 евра. Закачи мерната станица, да ги обележиме сите. Чека, од твои познавања нема ни еден таков потенцијален голем загадувач што има своја мерна станица? Или имаме, не ги кажува бројките? Имаме еден во Дрисла, значи Дрисла има мерна станица која што е поставена од Финки. Мислам, годинава беше, така? Годинава се појави на мој воздух, да. Иначе, тие чатпат се имале за да се гледаат собствените бројки. Сега, таа станица, да, постои таму, но, ете, немаме направено некој инспекцијски... инспекцијска посета, ако инспектор. Не сум отишол да видам таму. Јас не сум проверил тоа како е све наместено, дали е по стандард. Али, да, и тоа, мислам, зависи каде. Ако е во канцеларијата на управителот, затоа причам, мислам, верувам дека е поставено добро. На едно метро од оджакот, ама обиено со не знам нешто како. Точно, мислам, не знам, не воопшто не обидувам дека некој тоа го направил. Да, да, да. Али битно за да може да се види на лице место дека се е правено. Абе, добро, па зарем нема воља кај властите да ова транспарентно го направат?
Нема законска регулатива за ова дека секој загадувач, односно фабрика, треба да има мирна единица, нема? Колку што сум јас информиран, нема. Колку што јас знам. Нема нету еден закон кој што ги тера да имаат константен мониторинг. Значи, одредени индустријски капацитети сами по себе си велат, добро, јас ке сакам да следам колку е загадувањето. Јас тоа им го велам на сите, викам, ако сакате цело време ете да кажеме како цементару, сија што се збори дека загадуваат, ако сакате да докажете, едноставно монтирате мерни станици. Да ми и крај приказка дека не сте до толку големи загадувачи како што сите викаат. Точно. Монтирај мерни станици со помош на ете на екоактивистите и одма ќе се тргне вниманието ако на вистина таму нема загадување. Сериозно се работи за 50 евра трошок? Толку. Тоа е reliable. Доволно релајабл за да ти каже дали си страшно многу загадувач или не. Нормално нема да е прецизно микроскопски колку што е за научно истражување, така, но с нас не ни треба тие. Да, те разбирам што сега да кажеш. Е, добро, ама знаеш, малце ми со резерва која реков, знаеш, волја кај власти малку со резерва го фати тоа. Очигледно е дека тука има интереси, има политика, игра, нели, многу параметри улога. Ама, дали па мислиш дека нови генерации што доаѓаат се по платежно способни, се по политички мокни, просто годините им доаѓаат, не дека не знам што, ама ето, како што растат, мислиш дека ќе донесат еден нов бран на ентузијазам за промени во оваа насока? Како ти се чини, бидејќи, знаеш, долго време си во овие кругови и више знаеш од прилика кои се ќе бидат следните нови тот лидерс и политички фигури можда? Така. Искрено се надевам. Искрено се надевам, бидејќи овие генерации ние сега израснавме со фактот дека има загадување, израснавме со бројките, знаеме колку е лошо, знаеме како влијае тоа врз нас. И се надам дека тоа колку толку барем им се има малку врежено во главата на овие следни лидери кои што ќе се, за малку поактивно да учествуваат во креирање на политики кои што допринесуваат до почиста животна средина. Не треба да ги измислуваме овие работи. Не сме ние единствените во светот кои што имаат овој проблем, па ние да треба да ги замислуваме сега решенијата. Овие постојат во другите земји, едноставно треба да се аплицираат коректните кај нас, без да има некои си задни намери и интереси, дали тоа би биле финансиски or whatnot. Така што мислам дека повеќе борбата кај нас едноставно да ги нема тие интереси и луѓето да бидат желни, кои што се на позиција, да прават нешто околу целово загадување. Извини, памти си го прашањето. Што викаат овие што се правдаат или, знаеш, сигурно мора да има некој, абе, каков горен, каков мој воздух, тој XY, не знам што. Што најчесто им е онака одбранбената тактика? Политичка дестабилизација, партиски интерес. Абе, сега се смири периодот. Значи, зборам периодот, последните неколку години е смирен, ама на почеток, кога се појави мој воздух, имаш обвинување дека сум член на буквално секоја политичка партија. На сите бев некако член. Ти си од овде, не од овде, не од... Зависи од периодот, зависи што имам да наражам. Ти си од негде член, очигледно. Викам, супер, прекрасно. Така што, да, има луѓе кои што се скептици, но мислам дека поради тоа што има државни мерни станици, волонтерски мерни станици, сателитски мерни станици, едноставно не можеш да речеш, аха, ти си постел мерна станица тактички за да лажеш или што имаш бројките. Нема, имаат сегде. А у многу кратки црти, опиши ни ги, значи, како изгледа таа државна, како изгледа сателитска, мене ова ми е нејасно, знаеш, како изгледа, лаички не го објаснат. Че имаме државни мерни станици, кои што се околу 20-тина на број, мислам, из државата, тие се не огромни, таки куќарини, што ќе ги видиме за град. Големи, значи? Големи се, тие големи. Тие се донација од ЕУ и Швајцарија. Не сум сигурен, ама донации се кои што беа донесени, мислам, 2011 година. Тие се големи куќари, не се? Тие се прилично скапи. Опремата е скапа, 250.000 евра, се збори цело време, што е фајн, најверојатно за тоа време и за таа прецизност, но волонтерските мерни станици кои што беа да беа се отприлика во кави, за разлика од куќарето големо, кошто да не ги мерат сите параметри, ама ги мерат најбитните, PM10, PM2.5. Да, премногу прецизно за научни истражувања нема, сосема доволно за да знаеме загадуваш дружи или не. Точно. Exactly. Тие се многу помали и може да се монтираат, значи волонтерските мерни станици над 100, скоро 200 мислам дека ги има во Македонија, а монтирани тие се многу лесно, закачиш негде на балкон, на зид го поставиш правилно, толку. Јас си знам отприлика како ми е на терас. Точно. Ни целата точно, година. Точно. А може, пример, јас да си ставам и некако да те исконтактирам и да ти речам еве ти податоци од мојава мерна? Да. Се случува така? Да. Значи, имаме, прво има код две главни мрежи на мерни, волонтерски мерни станици, каде што најчесто луѓе ги закачуваат нивните станици. Едното е Pulse Echo, на, мислам, Pulse Echo, The Things Network, така се вика. Добро, наша е буквално од Скопје мрежата направена.
А другата е Луфтдатен германска една, која што е повеќе европска. И луѓето најчесто ги закачуваат нивните станици таму, каде што понатаму ние ги влечеме протоците од тие мрежи. Ао, таму. Да. А, добро, јасно. Како посредник. Не директно фактички кај тебе ја дава датата, него ја дава преку пример германциве, така? А ти ја влечеш од германци. Така. Не секогаш, значи има дури да, и од така, гостивар, така. Мислам, кој што директно ги влечеме ние. Супер, супер, окей. И трети ве сакав да ми кажеш за стерлицки, ве, како функционираат тие? За не, сајфаја многу, многу се сеѓа, јако. Тие се сателити. Значи тие се сателити кои што се орбитираат околу Земјата. Со која цел се пуштени? За следење на загадувањата. Со баш таа цел се пуштени? Да, од кого? Да. Европска вселенска агенција. Има и американски, ама ние европските ги користиме. Европска вселенска агенција Sentinel-5P се вика сателитот. А цел офенсив баш го лансира пред неколку години, значи ова е поново. И тој кружи околу Земјата и на секој час ние имаме најнови податоци за како изгледа загадувањето на нормално поголема резолуција. Ама деловка еш у моментот снима. Така? За да дое до тебе треба да се сврти веројатно, нели? Мислам, тој се орбитира на секој час. На секој час он има орбита. На секој час цела ја да. Покружува. Да, значи тој се фокусира на Европа со поголема резолуција. Чуче, со колку се движи тој бе? Не знам. Врното нешто. Брза работа. Вселена е брза работа. Едно вртење у сат. Многу е брзо. Wow. Многу е брзо. Але има доволно податоци заедно комбинирано со временски услови така натаму што се јавно достапни. Европската вселенска агенција едноставно ги дозволува кој сака да ги користи. Така што дури да нема сензор на некое место, ние може да добиеме апроксимација, нормално дека не најхардкор вистинската така. Бројка што е доле, али добиваме доволно блиска апроксимација. Преку кои параметри? Што гледа? Аеросоли. Знаеш? Аеросолит, значи тој во главном пушта, сега може грешам дали беше ласер, ама пушта некој вид на пулс кој што оди до земјата доле и во зависност од фреквенцијата на пулсот тој се одбива од одредени типови на аеросоли, PM10, PM2,5 се различни и он тоа го мери. На тој начин. На тој начин го мери. Фактички јачината на фидбеков знае колку има, да. Знае колку има од типови на аеросоли. Таа мерна станица не е PSR. Та не е весера, не е верувало. Малку повеќе. Малку, не сам нали, али експресија имаат. Мене ме интересира повеќе што со резултатот која ќе го добијат. Мислам, во зависност од Европа, како Европа се сносува со, не знам, со загадувањето, како го подобрува. Мислам, како... А само извини, пред тоа, од прилика се исти податоци, бе? Пример да речеме, знаеш за Македонија и овие што ги добиваш и од сателитов. Тоа е тоа отприлика? Слично. Многу значи... слични се. Сме ставиле буквално станица до станица да ги следиме. Многу се слични. Готово. Добро. Сори. Да. А Европа се справува со тоа што тоа, мислам, секоја држава си има собствена политика за намалување на загадувањето. И некои држави едноставно многу посериозно го сфаќаат. Тоа Данска мислам до 2050 ќе биде carbon neutral, нема да произведува никаков CO2, што е прекрасно. Али многу зависи од држава до држава и колку сериозно тоа го сфаќаат. Има држави во Европа како минус Балканот, кој што веќе ни е познато дека е загаден, Источна Европа, земји како Полска, Романија се прилично загадени, Италија е прилично загадена. Знаеме дека дури Лондон и Англија, кој што сметаме како ете запад многу развиена земја, го има сличниот проблем. Многу зависи како секоја земја се бори против истото и колку сериозно е сфаќа таа борба. И да речеме Данска е лидер, кој е така некој што е нај онака што предничи. Нордските земји се прилично чисти, сега верувам дека тоа си доаѓа само планинг, инфраструктура, нивните градови, тоа го зборам и Амстердам. Баш гледав слики за од Амстердам од 50-те, 60-те, Амстердам бил преполн со коли. Преполн со коли, значи Амстердам изграден град бил преполн со коли, значи тој него осмислиле градот да има велосипедски патеки од самиот почеток, не било концепт. Но понатаму со тек на време градот се адаптира за еден поздрав начин. Тоа. Така да, дошло. Да, на еден поздрав начин на живот. Браво. Тоа велам, тој град ги преферира во моментот точаците, па јавниот превоз и пешаците заедно, па тек колите на крај. А кај нас малку е обрат. Така, така. Ајде да те прашам не, за делов, пошто баш е нобел, онака тоа што го правиш со мој воздух и е на еден начин обштествена работа. Иако нели тоа си има приходи, апликација, такви работи, да. Но, оставајќи го Booking, пак ќе се навратам, што е, пак ќе речам, тоа супер една огромна компанија, каде што имаш уште каде многу да одиш, па дури знам, пошто се знаем со Кориан, ти нудеа нели и други позиции во други држави, сепак решаваш тоа да го оставиш. Како, да речеме,
ќе биде ова некој sustainable бизнис, како го гледаш мој возглед да се развива, на начин да на крај на денот биде и доволно лукративен да ти се придружат и други војници во битката, знаеш, не можеш ти сам да тераш. Не, дефинитивно, не работава за сам, не се постигнува сам. Мислам, имам многу голема среќа што ни стекот на годините има огромен број на луѓе кои што помагале. Значи, добро, никогаш ама не барале ништо. Не барале ништо, не. Тоа ми се свиѓа, мислам, многу волонтерски пристапувале кон целиот пристап од дизајн. Ама така не може indefinitely. Не, секако не може, секако не може. И затоа, едно од работите кои што сакам да се фокусирам сега е претварање на мојот во еден социјално претприемништво, во бизнис кој што ќе биде фокус за помагање на општеството, но сепак ќе биде финансиски одржлив за да може да има повеќе луѓе кои што ќе се вклучат. Менеджер, некој, значи, точно. Со плата. Кушто да, сепак имаат некакви финансиски инцентив за да можат да помогнат. Сепак и тие луѓе треба да јадат, не може секој да го прави од собствено. Абе и ако гледаш така, треба некој друг да го напушти некој свој букинг. Така. Е, се оди на терен. Точно. Види, не верувам дека е толку тешко. Ако покажеш дека го имаш ноу-хау, то знаеш како да го изведеш целото тоа, ако покажеш дека навистина се бориш за некоја добра цел, не е толку тешко да ја привлечеш луѓето кои што ќе речат, па види, посебно да речеме ете и помладите генерации кои што ќе речат, сега ми е шансата да експериментирам, сега ми е шансата да пробам нешто ново, па дури да сгрешам, нема да направам некоја многу голема утка, ќе можам да идам на нешто друго. Мислам и тоа е и мојата филозофија која што ја применувам сега. Сега е шанса да го преземам овој ризик, да оставам работата од букинг кој што е, ете, и со добра плата и све тие све супер средено. Во Амстердам. Во Амстердам, во град кој што е, ете, прилично реномиран. За да се вратам назад и да пробам да направам некоја промена тука со се надевам нема да останам гладен на улица. Да. Ти имам бројките звона, нешто да ми спремиш па манджи чај, па ќе помош. Да. А од кај мислиш дека потекнува ова цело зарадување? Бидејќи ние стануваме свесни, најмногу стануваме свесни со движењето на Грета Тунберг, која сите видеа што прави и дека имаме глобално затоплување. Меѓутоа, ние ова го имаме неколку децении наназад, така? Ма и векови? Па добро, ама... Само по себе загадување од тоа што сум читал, било уште пострашно во време на прва некоја си голема индустријска револуција, кај што така истиот тој Лондон, па таму било... Да, особени 50-ти години, ми се чини 54-та во Лондон, кога умирале луѓе на улица поради загадувањето на воздухот. Черчил бил веројатно тогаш. Да. Неважно, од кај потекнува, дали тоа е веројатно развој на индустријата, дали профитот влијае тука много. И колку државите прават жртва, различна секоја држава, со профит за цел да го намалат загадувањето? Види. Значи, загадувањето како загадување постоело од почетокот на индустријската револуција. Каде што едноставно не сме го следеле. Не било приоритет, не сме велеле дека ај сега ќе гледам колку пеам да се честички пуштам. Било чисто окей, пушти го загадувањето, не сме знаеле ни импакт врз здравје, ни глобално затоплување. Како што станува се порелевантно тоа, почна се обрнува поголемо внимание врз истото, но од друга страна, како што велиш, профитот доаѓа како улога, каде што абе знаеш, ако не ставам филтер, ќе се спасам толку, ќе засчанам толку, ќе имам поголем профит, па и ќе помине како што се вика и кај нас, за жал, ќе помине зимата, ќе заборават сите. Или поевтино ќе продам ако подмитам на место да ставам филтер, па ќе ми простат, ќе ми замижат. Не само тоа, на некои држави дури мислам дека и кај нас, не знам еве точните бројки да не испаднам дека кажувам глупост, но колку што јас имам разбрано, кај нас казните за непочитување на еколошките стандарди и немање филтри во тебе, се многу пониски од самата цена на поставување на истите филтри. Му се исплаќа едноставно. Него економски му се исплаќа, да рече, нема јас зашто да се мачам, ќе платам казна. Да. Кој што е прво многу глупа политика од страна на законодавството да биде казната толку ниска. Или веројатно е прашање на интерес. И тоа. Така. Добро, да. И тоа. Измешани се лончињата. Овако. Али да. Ако некој сака да ти помогне, да речеме, што би ти требало? Знаеш, било како човек да сака со своје знаење да помогне или од кај да крај крајава и да биде некој финансиски донатор или што ти знае? Мој воздух има буквално од секогаш. Секогаш има потреба. Луѓе кои што ќе бидат амбасадори. Добро. На апликацијата, амбасадори на самото движење, не само на апликацијата, туку и на целото движење за борба за чист воздух.
имамо потреба секогаш од контакти во соседните земји каде што ќе ни помогнат за да ги најдеме тие еколошки здруженија, да се здружиме заедно со нив. Во Србија на пример тоа го направив. Се здруживме со еколошки здруженија и навистина многу луѓе почнаа да користат апликацијата и да стануваат свесни за загадувањето. Контакти од други земји, кај нас дефинитивно ни треба помош, не знам, од луѓе кои што се разбираат во маркетинг да ни помогнат, од луѓе кои што се разбираат во контент кои што може да ни помогнат со пишување на блог постови околу целата тематика. Ние имаме многу бројки, но едноставно немаме време да ги продуцираме тие информации колку што сакаме, до едноставно само борање за чист воздух. До пренесување на пораката и кога ќе има одредени акции, едноставно да дојдат и да покажеме заедно масовност дека сакаме да направиме некој успех. А чувствуваш бекап од државата? Знаеш, или се држат на страна бидејќи им е во државните институции има многу многу компетентни луѓе. Добро. Многу компетентни луѓе кои што се разбираат на темата и кои што сакаат да помогнат. За жал има и одредени луѓе кои што се на повисоки позиции кои што не им одговара истото. И тие луѓе кои што сакаат да помогнат се супресирани најчесто. Така што имаме супер соработка со одредени државни институции, навистина. Има одредени институции кои што преферира да не игнорираат. Буквално не ти враќа на мејлови, не ти враќа. Не, никакво враќање на мејлови, оставање на син на Facebook, се смеам, викам добро, па не сме раскинеле, не, како бивше, па да не ми се љути сега. Сакам да кажам. Али тоа велам, значи не само некоректно политичко однесување, туку некоректно човечко однесување. Не сум тука за да направам, да добијам некакви политички поени или да омаловажам некој. Ја преби, ако може да решиме, дури и да не иде јавно тоа, ако можам ја да помогнам да се реши проблемот, дури нека се иде на страна од камери така, од себе, така. Нема никој да се омаловажува. Земете го кредитот, еве го решението, вие кажете, јас сум го смислил, слободно, ама само да се реши проблемот. И мене тоа ми е главната цел, кој што сакам секој да разбере дека ја го правам од таа едноставна прича. Добро, а знаеш, више кога ја го остави Booking, више си фултайм посветен на ова, тоа значи дека и препоставам и доста учиш за работи. Дефинитивно. Нели? Да, мислам, јас дојдам од технолошка позадина. Значи, јас сум програмерче, си завршив тука. Финки, си продолжив на мастерче, си знам да си куцкам. Значи, за тоа апликацијата не е проблем. Ама, кога сакаш да водиш малку посериозен бизнес, сакаш дека има едно... Движење. 20 ствари околу целото тоа. Да, кое што ја појма немам. Имам чиста сеќа сега влегопме во акселераторска програма. Добро. Во СИУ за акселераторската програма е тежок збор. Кое што ни помага и птен дечките ни помагаат тамо и ти учиме за финанси, за маркетинг, за сите ствари кои што се околу водење бизнес, кои што за мене се a whole new world. Да. Но... Тоа е на база на волонтерски, како да кажам, значи не плаќаш за тоа нешто. Не. Така, значи чисто помагаат како инкубатор некако си ајде. Точно помагаат. Мислам не само на мене, да на повеќе стартапи. Така. Но не се тоа супер е што е буквално бесплатна помош која што е пробаме да искористиме максимално што можеме. Супер. А мислиш дека се потребни пример еве да излезат сеа и други апликации бидејќи освен загадувањето на воздухот, имаме загадување на водите во Македонија. Така. Вардар е ужасно загаден. Сега исто така УНЕСКО ни се заканува дека ќе не избаци ќе го избаци Охрид, бидејќи Охрид станува исто, езерото почнува се загадува. Имаме еден куп ѓубре на улици, мислам, сето тоа влијае за нечисто Скопје. Може би да се отворат нови апликации или да се мисли на тоа? Дефинитивно. Значи, битно е да ги имаме тие податоци. Битно е тие податоци да може да се визуализират на еден јасен така? Начин за другите да може да действуваат со нив. Истото беше, мислам дека еден од клучните работи за кој што мој воздух успее е визуализација на податоците. Така. Ги направи пристапни до луѓето. Тие постоја и предходно на сајтовите на Министерството, само што не беа толку добро објаснати и луѓето наставно не се замара. Моментот кога ќе ги покажеш тие добри податоци, ти за водите, мислам, комотно, моја вода, моје езеро, може... И кога е загадено црвено, кога ќе стане клипчето... Така, веќе боли. Толку треба. Толку треба за да се направи. А дали мислиш дека до толку многу во моментот за Скопје конкретно зборувам, до толку многу е загаден што никако иму нема назад, бидејќи има многу фактори кои што го загадуваат, има дури и новите згради што се испоникнаа насекаде кои што не дозволуваат ветрот да пројде и да го исчисти воздухот. Така. Мислам дека не сме дојдени до point of no return. Yes.
Дефинитивно не сме дојдени. Не, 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 не. Значи не сме дојдени, не сме дојдени. Секако е полоша ситуацијата него што треба да биде, но во секој момент ние може да преземеме мерки и да го сопреме барем тоа влошување на ситуацијата и да почнеме од кој ќе го сопреме барем да не идеме во минус, да го сопреме и тогаш да почнеме да правиме позитивни чекори. Како така. Со ковидов, со флетање на крв. Значи генерално тоа, нели? Се ова си ги зима своите жртви загадување, овој треба да го израмниме прво, па и сега да видиме надоле да идеме. Точно. И мислам проблемот со вакви фактори како загадувањето, еве споредбено со ковид. Ковидот и ваквата бурна реакција која што имаше целиот свет околу пандемијата, е бидејќи ковидот на многу краткотраен рок тебе ти наштетува. Тебе ти наштетува, може да мислам, еве боже некој да фати денес болеста и за многу кратко време може да имаш оштетување. Загадувањето ние не го гледаме на тој начин, бидејќи тоа е long term. Нешто што со години и години, деценији ќе ни штети нас и полега ќе не јаде како луѓе. Другарчиње тука е. Па, да се навикнат. Еве го. Со другарче викавме, ова надвор мириса на зима, не мириса на смог, тоа на почетокот мирисот на зима ни беше нас. Не ни беше. Така меморија враќа. Точно. И тука мислам дека страшното да сватиме дека да може немаме директен импакт одма, ама тоа не значи дека не ни одзема години. Не си зема данок, да. Точно. А дури еве сега бидејќи коронавирусот, извини Жаре, сакаш. Не, плис. А коронавирусот е актуелен во моментов. Не чисто сакав да го спомнам ова како факт, бидејќи имаше сателитска слика од Кина. Кога пристана, нели, кога почна коронавирусот, се пристана да работи и се види дека се намали загадувањето. Не знам за колку посто, ама имаше такви споредбени слики. Едната слика каде што имаше еден куп облаци, другата беше малко. И видовме дека фактички коронавирусот на некое подолгорочно ниво во однос на загадувањево може и да ни помогне или да не научи на кој начин ние може да го супереме тоа загадување. Може, бидејќи мислам дека ситуацијата во моментот не освестува што е неопходно, што не е неопходно. И каде треба да ни биде на еден начин буквално повик за будење, леле wake up call го преведам буквално. Да го преведам. Повик за будење треба да ни биде, не се јави. За да сватиме дека нормалното на кое што се надеваме ќе се вратиме не е добро. Не е правилно нормално и не е нешто на кое што треба да речеме аха, окей, сега е све супер. Сваѓаме моментот дека и ние сме прилично онака мало суштество, ситно суштество кое што може многу лесно да ни се промени животот и дека не треба да го правиме истото на целата планета, ама онака позади зад затворена врати да се преправаме небе, све е супер, дур не дојде некој ваков момент повторно да се освестиме. Така што мислам дека многу е битно да се размислува и на таа тема за кога ќе помине целата пандемија, што сега ќе помине, ама кога ќе помине, на што ќе се вратиме, а што ќе промениме. Фај дури Жаре, јас извинувам се. Да зборам за борбе. Јас се извинувам, пардон. А не мислиш дека мора да имаме консензус околу она да се навратам на почетокот? Дај прво да решиме, чекаме да видиме кои се главните загадувачи на кои што треба да работиме, дај да се договориме консензус, да имаме обштествен, државен, така. И да работиме, зашто некако многу ловиме во матно. Секогаш. Знаеш, ај се домакинства, па индустријата вика, а не, јас сум чист, не. Знаеш, домакинствата или кој даје некој така. Што лобира на таа страна ќе рече, па како што ти е на тебе ќе извади некој. Статистика е најлесна за манипулација, нели, слично. Зградите се криви. Па тие ќе се... Поима, немаме некако... Или имаме, ама не ќе ме да се договориме, да ставиме црта една. Еве ги, овие се. Па и прво на овој бар да работиме, па ќе работиме на другите. Затоа упорно инсистирам дека мора да ги имаме податоците. Значи, без податоци ние не може да носиме никакви одлуки. На која било тема? Битно е да може да на тие загадувачи, кај што на вистина веруваме дека има се обвинуваат и домакинствата, се обвинува индустријата. Супер. Дај да поставиме мерни станици мобилите. И на двете места каде што ги гледаме жариштата, еве Лисиче на пример, кај што веруваме дека стварно жариштето домакинствата, но исто во источниот дел на Скопје се индустријата. Да ги поставиме таму, тоа викам лесен експеримент. Еве за кој било активист кој што има слободно време. Абе двајца треба да искочат со сензор во исто време пред да речеме во зима, пред да она навечер да се загади
Еден ќе застане во Лисич, еден ќе застане ете пред Усија или некој се таков таква индустрија која што видиме ќе загадува и ќе мерат неколку часа. И ќе се види ако ако загадувањето почне кај тој во Лисиче, а се прошири на индустриите, знаеме дека таму... или обратно. Многу лесен експеримент кој што може да се види барем таа вечер од каде тргнало загадувањето. И за ова треба да се прави притисок или знаеш, убаво би било да свеста е на такво едно ниво, да има критична маса што ќе биде доволно голема да направи притисок на некој тоа да го свати толку многу сериозно да буквално донесе одлука. Види, за носење одлука дефинитивно, али за спроведување на вака експеримент буквално скоро секој може да го изведе. И тоа е убавината што ја имаме моќта како граѓани да го направиме истото и не треба воопшто се воздржуваме или да чекаме државен инспекторат или Министерство за животна средина да го направи тоа за нас. Ако гледаме дека од една страна не бива и некој не го прави, ќе го направиме ние и тоа не е проблем. Супер, супер, добро е. Има надеж, Сара? Има секогаш. Има. Оптимистички, ајде. Морам, иначе ништо не ставам. Имаш нешто за крај? Па имам за крај исто да прашам, мислам ова е, не знам дали е за крај прашање, меѓутоа што зошто да речеме во овие главните сили во Европска унија мислат повеќе на загадувањето и на глобалното затоплување, се посвесни, имаат законски регулативи. Дали доколку мислиш доколку ние влеземе во Европска унија тоа нешто ќе го преземеме или ќе ни го наметнат? Супер прашање. И ќе може да почнеме сериозно да работиме на тоа, не само бидејќи ги отворивме преговориве. Да, ги отворивме. Што мислиш, што не очекува стварно along that way? Искрено јас мислам дека сега е шансата ако ете Европска унија да ни каже: "Дечки, сега сте во преговори, еден од условите за влез е да се го средите загадувањето. Поздрав, пријатно. Сакате или не ќете? Сакате да влезете, еден од главните услови е да го средите тоа." И тогаш ќе почне да удира врз политичките лидери кои што ќе не може веќе да го избегнува. Тој ќе биде: "Јас не можам да влезам, да внесам државата во ЕУ ако не го средам загадувањето." Како со името, ама ова помалце ќе ги нервира луѓето да речеме, ама ќе си биде услов. Точно. Некако. Добро, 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 добро. Барем според мен, а секако кога ќе влеземе веќе ќе биде друго. Така, јасно, супер. Кажа за мој воздух, се надевам дека има и луѓе што слушаат, што ќе се придружат во борбата на било кој од тие начини, па макар и овој последниот начин, кај што до себе си, до индивидуално некое си однесување целото тоа. И фала ти што беше во Видкаст МК. Да. Фала, на покан. Сара, фала ти многу голем. Има ја честа да ја одјавиш оваа епизода. А во одјавата ќе кажам да ги гледате и другите епизоди, да не застанете овде и исто би препорачала да се приклучите на неговата акција, да бидете активни, да го подобриме, да подобриме животната средина во која што живееме. Но најважно се гледате ги другите епизоди на Видкаст, бидејќи на мене и на Сара егото ни е многу големо. Треба да не гледаат луѓе. Се храниме тоа. Чао.